медиумите, почитувани присутни, денеска имам особено задоволство да објавам дека традиционално и оваа година Општина Куманово спроведе конкурс за избор на сувенир на годината на градот. Сувенирот значи претставување на градот од аспект на уметноста, од аспект на културата и има за цел да ги обедини сите овие елементи и да ги прикаже на јавноста сите убави мотиви од нашиот град. И оваа година работеше комисија составена од професионално ангажирани лица во општината, распиша конкурс и на истиот конкурс се јавија поголем број на автори, домашни автори од Куманово, но и од други градови. И на самиот конкурс оваа година беше избран сувенир со мотив Спомен Костурица, Ница и Занаетчиски дом, дело на нашата авторка, сограѓанка Јелена Спасовска, со максимален број на бодови. Со самиот избор на овој сувенир, општината презема обврска да додели награда од 30.000 денари на авторот, а истата да испорача 10 примероци од самиот сувенир, кои што ќе се користат, ќе се врачуваат како поклони на збратимени градови, пријателски општини, гости и така натаму. Ова е со цел да се запази културното наследство на нашиот град. Овие мотиви се автентични од нашата општина, Занаетскиот дом, Спомен Костурницата и многу други вакви објекти. Сметам дека изборот на Занаетскиот дом доаѓа во вистински момент, бидејќи оваа година општина Куманово има намера да се посвети во делот на развојот на економијата во градот, занаетчиството и она особено што значи економската развојна зона Новини и Речици, каде што планираме оваа година да имаме одредени финансиски вложувања во делот на инфраструктурни проекти. Воедно, како што знаете, оваа 2019 година е јубилејна година за нашиот град, празнуваме пет века од постоењето на нашата општина и сметаме дека овој сувенир ќе заземе вистинско место во делот на нашето претставување и секако промовирање на градот. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на сите оние автори кои што земаа учество во делот на учеството на овој конкурс и секако на нашата сограѓанка Јелена Спасовска, која повторно оваа година навистина ни импресионираше со едно убаво дело изработено во срма со типични македонски мотиви, нешто што е препознатливо и за нашиот град и за нашата традиција, нашата култура. И се надевам дека нашата соработка ќе продолжи, а до сите останати учесници на конкурсот ги мотивирам да работат секако повеќе и да поактивно учествуваат на нашите повици, бидејќи сметам дека имаме што да прикажеме за нашиот град.